Возач на камион од Италија и жена која што со својот сопруг патувала во Рим, синок е биле тестирани за коронавирусот на Скопската инфективна клиника. Резултатите за двајцата се негативни. Во меѓувреме, 50-годишната жена со коронавирус која е изолирана на Скопската инфективна клиника е во добра здравствена состојба. Нема тешки симптоми на вирусот и се лекува симптоматски. Сите патници кои што патувале со неа во комбето од Италија се веќе сконтактирани од страна на здравствените власти и МВР. Станува збор за десетина лица кои што според надлежните немале контакт со голема маса на луѓе, но сите се изолирани во своите домови. Од Светската здравствена организација порачуваат владите на сите земји да бидат во состојба на приправност, а граѓаните да ги почитуваат сите вообичаени мерки за заштита од болести. Регионалниот директор на СЗО денеска од Македонија порача дека државата мора да знае како да ги детектира, да ги третира заболените со вирусот, но апелираше и да не се дискриминираат и стигматизираат овие пациенти. Многу внимателно и будно ја следиме состојбата. Денес се уште сме во фаза која се нарекува ситуацијата е задржана под контрола. Се што треба се прави и се работи, но бидејќи станува збор за непредвидлива ситуација, не можеме да знаеме што ќе се случи. Тоа важи како за Северна Македонија, така и за Италија и за други земји. Од Светската здравствена организација смируваат дека нема простор за паника. Факт е дека се работи за нов вирус, но и да не се заборави дека во различни делови на Европа секоја година од сезонски грип умираат околу 60.000 лица, порача од СЗО. Градоначалникот на Скопје пак Петре Шилего веќе издал наредба до директорите на сите училишта веднаш да ги откажат патувањата и екскурзиите во земјите каде е регистриран коронавирусот. Освен тоа, училиштата ќе треба веднаш да почнат и со едукативни часови и дистрибуција на материјали за информирање како децата да превенираат појава на вирусот. Раководните органи во училиштата внимателно да ги следат и целосно се придржуваат на препораките за превенција и справување со коронавирусот кои што ги даваат надлежните институции. Второ, училишните раководства веднаш да ги откажат и одложат патувањата и училишните екскурзии во другите земји каде што е регистрирано поголемо присуство на коронавирусот. За сите дополнителни патување и екскурзии да прават дополнителни безбедности проценки. Јавното сообраќајно предпријатие во Скопје пак од денеска ќе почне со вонредна дезинфекција на автобусите, како и на кабините на жичницата на водно. Вонредна дезинфекција ќе се врши секојдневно се до добиените нови препораки од надлежните институции која следат состојбата со коронавирусот, велат од ЈСП. Здравствените власти апелираат за заштита од вирусот. Често и темелно да се мијат рацете со сапун и вода. При кашлање да се покријат носот и устата со марамче или со свиткан лакт. Да се избегнува контакт со лица кои имаат симптоми на настинка или грип. Месото и јајцата да се добро сготвени, како и да се избегнува незаштитен контакт со домашни или диви животни. Дополнително од Министерството за здравство апелираат сите лица кои што доаѓаат од странство во земјава, доколку почувствуваат симптоми на вирусот, да не се шетаат по болници туку телефонски да се јават на центрите за јавно здравје, пошто медицински екипи ќе дојдат кај нив. Но исто така апелираат сите патници кои што влегуваат во државава на прашањата од страна на граничните служби искрено да одговараат за здравствената состојба со цел заштита на колективното здравје.